На 25 од планираните 75 километри наводнителни и одводнителни канали и води во меѓусезоната на 2016 и 2017 година исчисти водостопанство Брегалница во полињата во рамките на општина Кочани. Се работи и ќе се работи во атарите на сите населени места во рамничарскиот дел од општината, во полињата предвидени за претстојната наводнителна сезона. Значи, екипи работат во атарот на Оризари, Прибачево и Грдовци, каде се евидентирани вкупно 32 700 метри земјени канали и вади. Во атарите на Кочанско и Мојанско за чистење се предвидени околу 15 километри, во Горни и Долни Подлог околу 12 километри и така натаму. Инаку, веднаш по завршувањето на минатогодишната наводнителна сезона, механизацијата и вработените во водостопанство Брегалница исчистиле околу 20 километри канали и вади. Паралелно со наводнителната, вадите и посебно каналите имаат и одводнителна функција, особено во услови на поголеми врнежи и поплави. Со овие активности будно се следи состојбата и со реките, односно речните корита и нивната пропусна моќ, при што се води сметка да не доаѓа до така наречени тесни грла кои би предизвикале нивно излевање. Вниманието особено е зголемено во овој период кога снегот нагло се топи, кога се очекуваат врнежи од дожд, а со самото тоа и зголемено ниво на реките и на езерата.